Добро дојдовте у нашиот симпатичен град Дебар. Јас сум професионален пожарникар, спасител од Дебар, Арбен Фида, сите ме знаат како Бени, Бени Фида. И откога се појави вирусот COVID-19, првата вечер чим се почнува штабот, кризниот штаб у Дебар да функционира, јас доброволно се пријавив кај градоначалникот со сите мои работи, лични работи, не ми требаше ништо, ги презедов за дезинфектирање и плаев пран да ги дезинфектирам сите стамбени згради, дека тука проценив дека е најголемиот ризик, дека пошто во една зграда си живеат повеќе од 100 луѓе и тие си поминат преку една врата и таму може да биде поризично. И ден и ноќ една недела ги дезинфектирав сите згради, после го опширив и цела единица и почнавме истовремено 30 дена дезинфектираме секој центиметар од градот и сите стамбени згради, банкомати, банки, каде имаше флукс на луѓе и од тоа се гледа резултатот. Ние како професионални пожарникари, спасители, се пријавивме и кога беше земјотресот у Драч и овде и каде ќе биде потребата, ние ќе бидеме. Ако не викат сега, пошто завршивме у Дебар, ние сме спремни да одиме у Скопје, било каде. Тоа што ние стално и во ризично време доброволни се појавуваме и ги правиме нашите задачи, не прави среќа.